Утре во Домот на млади ќе биде промовирана првата поетска книга на штипјанецот Ванчо Наков, кој неколку децении живее во Швајцарија. Врската со родниот град и луѓето во него, Наков ја одржал преку поезијата. Овие песни што се испреплетени со љубов и мака и животна проблематика која не следи во животот. И тоа е еден начин да се таа мака да се претвори или љубов или радост да се подели или да се претвори во нешто креативно и убаво. Како што животот не е лесен за разбирање и објаснување, така со обични зборови не може да се објасни ниту поезијата на Наков. Човек кој што се бави со уметноста на нетипичен начин. Значи, он ја доживува уметноста како инкарнација на неговата иманентна суштина, не како потреба да стане поет. Значи, он е поет, не станува поет. За утрешната промоција, Домот на млади припреми посебна програма. Заедно со Драмското студио Гаврилов ќе направиме еден мултидимензионален настан на кој сите присутни не само што ќе имаат можност да ја погледнат стихозбирката, да ја почувствуваат поезијата, туку ќе имаат можност да ги проследат и изведбите на децата од Драмско студио Гаврилов. Место на промоцијата е Домот на млади, а времето е 19 часот и 30 минути.